Низ годините и вековите наназад, стремежот на македонскиот народ беше борбата за слобода. За таа борба некој не го жалеше ни најдрагоценото, својот живот, затоа што битката за слобода нема цена. Токму затоа денеска оддаваме почит и признание кон сите оние кои што се бореа за слобода, за демократија, за еднаквост, за живот. Во името на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, на сите битолчани го честитам денешниот празник. Битола е слободна, слободно живее.